За прв пат се случува еден културен настан од балкански размери, што со тоа најавуваме дека ќе учествуваат неколку културно-уметнички друштва со своите културно-уметнички програми и тоа од сите држави, од повеќето држави од балканскиот регион, како што се од нашата земја, од Косово, од Србија, Турска, Црна Гора, Албанија и Босна. Ќе учествуваат со својата, како што реков, својата уметничка програма и ова, нели, во Куманово како мултиетнички град ги соединува сите овие балкански земји, балкански култури во едно место. Фестивалот ќе се одржи од 22-ти ќе почнува, 23-ти и 24-ти е финална вечер, со што фестивалот е со на преварувачки карактер, со што, нели, ќе се изберат од комисијата која е избрана, професионалната комисија која е избрана, ќе номинираат, нели, кој бил најдобар певач, најдобра друштво и така натаму. За секоја вечера се предвидуваат по 7 овие културно-уметнички друштва со програма од 15 до 20 минути на програма.